Добар ден, почитувани. Започува најновата Телма амбуланта. Денешното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Овој пат акцентот ќе го ставиме на современите решенија за исправување на забите и корекција на положбата на горната и долната вилица. Разговараме со доктор Елена Николовска, специјалист по ортодонција. Разговорот ќе го проследиме веднаш по рекламите, затоа останете на Телма. За корекцијата на насмевката и правилниот раст на забите, во денешната Телма амбуланта разговараме со доктор Елена Николовска, специјалист по ортодонција во клиничката болница Жан Митрев. Докторке, добар ден, добре дојдовте во Телма амбуланта. Добар ден, добро ве најдов. Како родители, како можеме да знаеме дали нашето дете има некакви неправилности со забите или пак вилиците? Неправилностите најпрво може да се забележат кога се поизразени, уште во млечната дентиција и најчесто се манифестираат како потесна горна вилица и поширока долна вилица. Тоа значи дека долните заби ги преклопуваат горните заби, а треба да е обратно. Овој момент е многу битен и колку порано се установи, толку подобро. Затоа што доколку не се отстрани навремено, тој во иднина го кочи растот на горната вилица во ширина и го фаворизира положбата на долната вилица понапред. Понатаму може да се најчесто родителите ги забележуваат неправилно поставените трајни заби. Кога почнуваат некаде околу 6-7 година да се појавуваат првите трајни заби, тоа се најчесто долните инцизиви, доколку никнат искривени, доколку никнат поназад од местото каде што се очекува да бидат, во однос на горните заби, кога се појавува простор кој што е многу поширок меѓу единиците, кој што е многу поширок од 2-3 мм, кој што се смета за физиолошки, тоа треба да бидат знаци за родителите дека треба да посетат ортодонт. Така, на која возраст најдобро може да се коригираат овие проблеми? Откако ќе се установат во зависност од типот на промената. Првата промена која што ја спомнав, кога имаме потесна горна вилица или пак склизнување на долната вилица странично, тоа е нешто кое што мора да се коригира уште во млечната дентиција. Значи пред да избијат трајните заби. Пред да избијат трајните заби. Кога децата се уште имаат млечни запчиња. Точно. Тука може тоа многу едноставно да се коригира, затоа што најчесто се работи за предвремен контакт на млечните тројки, млечните канини, кои што долните млечни канини кои што прават да склизнува вилицата кон левата или десната страна. Тоа му наједноставно се коригира со така нареченото селективно состружување. Само се отстранува контактот кој што го прави тоа склизнување и странично поместување. Доколку вилицата во целост е многу потесна во ширина, горната вилица, тоа е најчесто прва манифестација на неправилноста така наречена трета класа или проген загриз, и во таа возраст најчесто се манифестира кај пациентите кои што имаат наследна етиологија, односно фамилиарна анамнеза на присутен член во семејството или повеќе членови во не мора да се од првото колено, кои што имаат таква склоност. Во тој случај, исто така се проценува според една диагностичка мерка на профилната снимка на главата која што се прави во изразените случаи.
диагностицираме во која фаза на развој се вилиците. Добра. И проценуваме кога е најдобро да се интервенира. Кај поизразените аномалии може да се интервенира со така наречените експандери уште во млечната дентиција, кои што користат привремено фиксирани експандери на млечните петки и со краткотрајно активирање на еден штраф на средината на горната вилица, тој постепено ја шири. Значи може да се прошири вилицата Тоа кога детето се уште е во процес на раст и развој. Тоа е и времето кога има и најдобар ефект, така наречен скелетален ефект. А доколку долната вилица е повлечена навнатре, дали може исто така да се реши проблемот? Проблемот кога се работи за долната вилица е подобро да се одложи во така наречената предпубертитска возраст. Предпубертитската возраст, затоа што долната вилица тогаш го доживува својот можеме да го пренасочиме нејзиниот раст пред достигнувањето на така наречениот пик на раст. И кога станува збор за проблем во долната вилица, тие малоклузии се ги оставаме за третирање некаде повторно со процена на таа користење на таа диагностичка мерка, процена на вториот, третиот и четвртиот вратен пршлен, според нивната форма проценуваме кога е моментот да дадеме некаква терапија. Значи, за тоа. Не е само еден обичен стоматолошки преглед. Не, никако. Тука диагностиката е далеку покомплексна. Да, точно. Неопходна е секогаш панорамска снимка и така наречена профилна снимка или телерентгенска снимка, на која што анализираме повеќе аспекти кои што ни помагаат во избирањето на правилниот тип на терапија. Односно, исто така и времето на терапија. Така, кога ќе дојде некој дете кој што има ваков проблем со поставеноста на горната и долната вилица, дали се распрашувате можеби кај родителите, имат ли децата некои навики кои што доведуваат до ваков проблем? Точно. Никогаш и на самиот преглед можеме веднаш да ги диагностицираме и тие се несомнено делот во создавањето на малоклузиите на кои што можеме да делуваме. На деформитетите не можеме да делуваме на наследните карактеристики на малоклузиите, како што се предиспонираноста кон одредена неправилност во положбата на горната и долната вилица, големината на забите, бројот на забите, формата на забите. Тоа се карактеристики на кои што не можеме да влијаеме, буквално тие се наследни. Но извршувањето на така наречените орофацијални функции, на прво место дишењето, на второ место голтањето и положбата на устните, кога сите тие три функции ќе се извршуваат на правилниот начин, тие не може да ја влошат аномалијата за која што имаме предиспозиција, а од друга страна не можат нити пак да предизвикаат аномалија ако немаме предиспозиција. Затоа апелот до родителите е дека нетретираното дишење на континуирано дишење на уста не само што е битно за општото здравје, заради помала концентрација, послаб развиток на останатите делови, тој исто така има клучно влијание во неправилностите на загризот, особено на ширината на горната вилица. Значи дишењето на уста може да го влоши, да вложи оваа состојба. Да, затоа што дете кое што континуирано диши на уста, тоа значи дека изостанува така нареченото формативно дејство кое што го има јазикот врз горната вилица и воздухот од друга страна
кој што би требало да поминува низ носната празнина за да врши притисок врз тврдото непце и да го помага така наречениот трансферзален раст на вилицата, односно растот во ширина. Од друга страна, кај децата кои што дишат континуирано на уста и тонусот на околната мускулатура е слабо развиен и тој притиска и ја не дозволува таа природно да се развива во ширина. Јазикот, по правило, треба да се наоѓа горе на тврдото непце и тој со својот притисок исто така го помага растот во ширина. Доколку сите овие моменти не бидат исполнети, во тој случај и кај пациент кој што нема генетска предиспозиција за потесна вилица, може да се јави овој проблем. Да заостане вилицата. Веќе го споменавте дишењето на уста како проблем, но го споменавте и голтањето. Голтањето, да. Голем број децата долго време јадат пасирана или пак блендирана храна. Дали тоа значи дека ќе имаат проблем или пак не секогаш. Не секогаш. Пожелно е храната после втората година да биде поцврста, токму заради развивање на сите тие мускули кои што ја обкружуваат устната празнина. И ако детето континуирано и претежно се исхранува со поттечна и покашеста храна, во тој случај јазикот продолжува да ја извршува својата функција како кога детето е претежно на течна храна и како при доењето и изостанува таа формативна улога која што ја има врз тврдото непце. Правилно, јазикот треба да биде зад горните заби на тврдото непце и да се извршува голтањето без устните да бидат во контакт со јазикот, а тоа најчесто се случува кога конзумираме течности или кога јадеме потечна и покашеста храна. Знаеме сите дека цуцлата може да создаде проблеми со искривување на забите и со промена на горната вилица исто така. Точно. Што значи да се употребува цуцла или не? Цуцлата не покасно од 2 години и тоа е многу. И тоа е многу. Колку порано се отврли, толку сме посигурни дека нема да остави последици на формата на вилиците, на забите и на загризот. Има деца што се со палец во уста исто така. Исто така, тоа после оди едно во друго. Доколку не се отстрани, например, и таа навика на цицањето на прст или на некој предмет, потоа доаѓа цицањето на долната устна, грицкањето на долната устна, грицкањето на ногти. Сите тие, кога се извршуваат често и со силен интензитет и подолго време, особено доколку перзистираат кога почнуваат и да се менуваат забите, тогаш тие со сигурност прават промени. Кои што, доколку не се отстранат навремено, потоа стануваат скелетни промени и многу потешко се коригираат во иднина. Дали родителите ги носат своите деца на време кај ортодонт пред да им никнат трајните заби? Пред да им никнат трајните заби на ортодонт можеби не, но тука имаат голема улога матичните стоматолози, кои што доколку забележат дека детето има некоја неправилност во загризот, доколку, например, изгуби прерано некој од млечните заби, доколку нема соодветна хигиена и речиси сите млечни заби се со кариес, сите тие фактори влијаат во создавањето на така наречените малоклузии. И најдобро би било да посетат ортодонт по препорака, доколку се забележи нешто од ова. Доколку не, како некое општо прифатено правило е дека
Кога почнуваат да се менуваат трајните заби, тоа е најчесто околу 7-та година, кај некој порано, кај некој малку подоцна, треба да се посети ортодонт. До која возраст може се постигнат најдобри резултати кога станува збор за проширување на горната вилица? За проширувањето на горната вилица, за да добиеме така наречен скелетален ефект, односно вистинско проширување на вилицата, а не само иструкување на забите, затоа што горната вилица е парна куска, таа е составена од две куски кои што се спојуваат на средина. До некаде 12-та возраст, таа така наречена сутура палатина е раскавична и незините делови меѓусебно фузирани. Кога после 12-та година така наречениот скелетален ефект е се помал, а се поголем иструкувањето на забите. Така да 12-та, најкасно 14-та година, но кажувам дека резултатите скелетни се многу помали. Дали децата кои што имаат неправилен однос на горната и долната вилица ќе чувствуваат некакви симптоми, например болка во вилицата, главоболка, се жалат ли на нешто? Во најизразените неправилности, да, може да чувствуваат. Може да чувствуваат, например, кај отворениот загриз, каде што имаме контакт само на бочните заби, најпрво чувствуваат проблем во џвакањето и во одгризувањето на храната. Практично пациентите кои што ја имаат оваа неправилност не можат да ја одгризуваат храната и страдаат забите кои што се во контакт. Најчесто се тоа бочните заби. Потоа може да кај екстремно длабокиот загриз исто така може да се појават во иднина проблеми во зглобот. Кај прогениот загриз, тоа е неправилноста кога долната вилица е понапред од горната, може да се јават едноставно незадоволство од сопствениот изглед, посебно ако е придружен со лицеви асиметрии, и исто така со проблемот со дишењето. Дишењето, доколку не се извршува низ нос, во иднина, ако е тој придружен и со некоја скелетна неправилност, учествува во слип апнејата. Да. Прекините на дишењето за време на сон. Да. Што е сериозен проблем. Се поголем, да. Ке им овозможиме простори на гледачите во денешната Телма амбуланта да се вклучат со нивни прашања во програма. Почитувани, телефонскиот број на телевизија Телма ќе биде испишан на екранот. Можете да се јавите и да поставите прашање на темата на која што денеска говориме. Ние продолжуваме понатаму со денешната тема, кога станува збор за овие пациенти. Како изгледа планирањето, каков апарат конкретно ќе носат, за да се исправи конкретниот деформитет. Еве споменавте дека има експандери, односно проширувачи на вилицата. Но децата понекогаш носат и протеза. Да. Значи мобилна. Да. Во зависност од тоа колку е изразена неправилноста, во зависност од степенот на развој на корените на трајните заби, и процена на состојбата на детето, дали детето би соработувало. Успехот на секој ортодонтски третман, колку што зависи од добриот план и изборот на добриот апарат, толку зависи и од соработката на пациентот. Дали овие третмани се непријатни за децата? Чувствуваат ли некаква болка? Околу болката, објективно, болката е издржлива, субјективен е прагот на толеранција, но за дете сигурно тоа представува предизвик. Да, представува, особено кај конкретно во изработката на експандерите, елементите кои што се користат се викаат прстени и тие при нивното бирање
и при нивно подоцна и при упасувањето на апаратот, тоа е единствениот момент кога може да почувствуваат нелагодност во ординација. Понатаму може да има краткотрајна болка при активирање, кое што се случува еднаш дневно и во краток период, не повеќе од 4 до 6 недели, додека не го постигнеме тоа што ни е потребно. Така, имаме гледачи на линија. Да не сакавте да додадете уште нешто? Па не, околу болката е болка која што се издржува, која што се контролира со аналгетик и која што во денешно време со примената на дигитализацијата во стоматологијата, дури и тие работи може да се одбегнат со земањето на дигитални отпечатоци и може се успешно да се спроведе. Да ги слушнеме прашањето од гледачите. Добар ден за првиот гледач во денешната Телма амбуланта. Ало? Во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Јас сум баба на една внука што има, сега ќе наполни 10 години. Така. Горната вилица е искривена и тоа доста, уште од малечка палецот го цица. И никако не успеавме да прекине со тоа. Така. Ситера. И гледам дека и дишењето и е повеќе, како што вие кажавте, повеќе и е на уста отколку на нос. Така. Мајка и си оди на редовни лекари. Мислам, на стоматолог редовно ја носи. Ама сакам баш да ми кажете кога треба да дојде, пошто веќе млечните заби се паднати и растат овие другите, редовните, кога треба да дојде кај вас? Така, кај ортодонт. За консултација. За консултација. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете. Да, секако дека е дојде на времето за да пациентката дојде на ортодонт. Околу дишењето на нос мора прво да се установи причината. Зошто не дише детето на нос, туку дише на уста. Так. Се извинувам, да. Да се установи причината зошто детето хронично дише низ уста. Тие се најчесто работи поврзани со крајниците, со девијации на носните прегради, хронични респираторни инфекции. Најпрво треба оториноларинголог да ја отстрани причината за хроничното дишење низ уста, и потоа ортодонтот учествува со давање на соодветни апарати, кои што и соодветни вежби, кои што ќе го тренираат детето како да научи да диши низ нос. Затоа што тоа е сепак лоша навика. Така. И може успешно да се коригира и пожелно е колку порано, толку подобро. Баш затоа што кажавме дека хроничното дишење низ уста понатака води, тоа се задржува некогаш до крајот на животот и најлошата несакана појава е понатака слип апнејата. Така. Затоа треба да се реши сето тоа на време. На време. 10 години е вистинска возраст за преглед кај ортодонт. Дури порано, така. И порано, во зависно, ако забележуваат родителите дека детето се уште користи цуцла, цица прст, предмет, грицка усни, горните заби се многу понапред, изразена збиеност, неправилно поставени заби, тогаш треба да се јави и порано. Треба да се јави и порано, затоа што постојат апарати за секоја возраст, соодветни, кои што со добра соработка од пациентот, кога добро ќе му се објасни на пациентот придобивката, од претходно проблемот што го има и која ќе биде придобивката, доколку тоа што му го причинува проблемот ние го отстраниме, тогаш за многу кратко време може да се коригираат многу работи. Да вклучиме уште еден гледач. Добар ден.
Добар ден, еден голем поздрав до вашата гостинка, до докторката. Моето прашање, значи имам две прашања. Првото е кој е најдобриот начин за исправување на заби кај возрастен човек? Значи дали класичната фиксна протеза или сега посовремен метод што е нели алајнери? Така. А второто прашање е дали се уште кај нас се употребува и дали е правилен тој метод на вадење на здрави заби при поставување на фиксна протеза или при употреба на алајнери. Па доколку вашата гостинка може да го одговори тоа. Така, ви благодарам за овие две убави прашања. Пријатно, повелете. Да, што се однесува до возрастните, возрастните може да се третираат со фиксни протези, со алајнери, со мобилни протези не може да се третираат, но фиксните протези од било кој тип, дали традиционалните, дали само легирачките, помалку естетски верзии, поестетски верзии, за возрастните се добра опција. Неповолниот момент кај возрастните е можеби тоа што се поограничени можностите во однос на планот на терапијата. Баш нетретираните, сите овие кои што ги гледаме на сликата, нетретираните развојни неправилности, нетретирани на време, колку што е повозрасен пациентот, толку се прибегнува кон поинвазивни методи, дали во крајен случај се вадење на заби, но за среќа со развојот на современата стоматологија постојат многу дополнителни елементи кои што ни даваат можност да го избегнеме вадењето на заби. Се вадат, например, умници, место да се вадат заби од предната регија. Се вклучуваат мини импланти, се користат многу погломазни и понепријатни проширувачи и дисталајзери, се со цел да се одбегне вадење на заб и да се добие простор, например. Значи да се прошири вилицата, но тоа сигурно многу посложено кај возрастни лица. Да, посложено е, но не е невозможно. Не е невозможно, секако дека и возрастните се кандидати за ортодонтска терапија, со добар план и со избор на најдобриот апарат. Така. За соодветната неправилност. Ние детално ќе зборуваме за алајнерите, но еве сосема накратко дали се препорачува кај возрастни алајнери? Секако. Алајнерите се можат дури и кај деца. Можат и кај деца? Можат и кај деца. После 6-та година со присутни соодветен вид на заби, по и соодветен распоред на забите, возможно е алајнерите да се користат и кај деца. Така, пред да преминеме на тоа, само да ги вклучиме гледачите, имаме уште неколку прашања од гледачи. Добар ден. Добар ден за следниот гледач во денешната Телма амбуланта. Се надевам дека успешно ќе се вклучи во програма. Се исклучил, добро. Продолжуваме понатаму, ги споменавте алајнерите, дека има можност да се користат и кај деца, може да ги покажете всушност за што точно се работи. Значи, тоа е исправување на заби без метал, така? Точно, да. Без класична протеза. Или правички, кажано. Или ги нарекуваат прозирни фолии. Да, транспарентни исправувачи, прозирни фолии, калапчиња, имаат многу имиња. За разлика од фиксните протези, кои што користат брекети и жица, така наречен лак, кој што ги поврзува и кој што всушност е активниот дел од протезата. Ова се алајнери, односно тие се изработени од биокомпатибилна пластика со посебен состав која што има можност да ги придвижува забите. Најголема предност им е естетиката, затоа што се транспарентни
тешко се забележуваат, не дека се целосно незабележителни, но многу тешко се забележуваат. Дали се удобни да се носат? Се, со оглед на тоа, со оглед на тоа дека немаат остри делови, немаат кукички, немаат нешто метално, туку се адаптирани и ја следат формата на забите и интимно налегнуваат на забите. Така да се многу поудобни за разлика од фиксните протези. И има ли некакви ограничувања во однос на нивното користење? Во однос на нивното користење, со денешните сознанија и клиничко искуство од повеќе од 30 години, веќе е прифатен ставот дека не постои неправилност која што не може да се коригира успешно со алајнери како што може и со фиксни протези, за разлика од почетоците, кога генерален став беше дека алајнерите може да се користат за неправилности не многу изразени и за благи рецидиви. Во денешно време може да се користат и за многу посложени неправилности, секако со зависи од клиничкото искуство на докторот кој што го води случајот. Како се носат сега? Преку ден, додека во сон? Да, како изгледа за да нивната употреба? Бидат успешни, алајнерите делуваат само кога се на забите. Според тоа, колку повеќе се носат, толку подобро. Лимитот не треба да биде помал од 20 часа дневно. Значи, со алајнерите може единствено да се пие вода, додека се на забите. За се друго треба да се надвор од устата, при јадење, при пиење на пребоени пијалоци и при одржувањето на хигиена и веднаш потоа да се вратат на забите, за да си го продолжат дејството. Се спие со нив, се работи со нив, се живее со нив, не се јаде со нив. Што ако не се употребуваат според препораките на ортодонтот? Доколку не се носат во соодветниот број на часови дневно, не може да се остварат планираните движења на забите и тоа значи дека на терапијата не може да напредува. Што дава побрзи резултати, алајнерите или пак фиксните протези? Тоа е малку трик прашање. Со алајнерите, прво самиот нивен начин на изработка е претходно дизајниран софтверски. Се зема дигитален отпечаток од забите, кој што се внесува во посебен софтверски програм, наменет за изработка на алајнерите, во кој што забите компјутерски се делат и се придвижуваат по строго одредени протоколи во зависност од неправилноста. Ние имаме точна контрола на тоа кој заб каде го движиме и колку го движиме. И треба да се изработуваат од време на време нови алајнери? Да, откако ќе ги издизајнираме ние практично ја коригираме неправилноста компјутерски. Ние во софтверот ја коригираме неправилноста и потоа тој пат од неправилниот загриз до правилниот загриз се дели во број на алајнери. Кои алајнери ги добива пациентот и кои што треба да ги менува на 10 дена или на 2 недели, децата ги менуваат на 7 дена, додека не се постигне тоа што сме го испланирале компјутерски. Се случува да се скршат, да се оштетат? Да, може да се случи, но тоа е обврска на пациентот да биде внимателен и кога не се алајнерите во устата, да бидат на соодветно место, а тоа да се чуваат соодветно во кутија. Може да се скршат при вадењето или ставањето, но се пријавува тоа и веднаш се изработува нов. Дали алајнерите се наменети за сите пациенти или има група на лица кои што не можат да ги користат? Има група на
пациенти кои што не може, тоа се многу изразените скелетни неправилности, кои што не може да се третираат само на овој начин, значи само со исправување на забите, например, само со делување на забите и, например, ако треба да се тоа што треба да го постигнеме, треба да се заврши со хирургија на вилиците. Во тој случај, подобро е таков пациент не би требало да започне чисто ортодонтска терапија. Во однос на останатите неправилности, имаат некои предности фиксните протези, затоа што делуваат силите, делуваат континуирано и се малку попрецизни во остварување на некои движења. Така, кога станува збор за децата, на која возраст може да ги користат и дали може овие да бидат замена и за мобилна протеза? Може да бидат. Секако се проценува индивидуално според денталната возраст, хронолошката и денталната возраст на детето, почнувајќи од 6 години. Кога се третираат неправилностите со алајнери, кај деца, третманот е во 2 фази. Првата фаза е кога почнуваат да се менуваат забите, кога имаме присутни единици, двојки, трајни заби, и со алајнерите создаваме место, ги исправуваме забите и потоа се чека смената на комплетната смена на забите. Ако има потреба, се продолжува со фиксни протези или пак повторно со алајнери, доколку сме успеале да создадеме место и доволно да ги прошириме вилиците со првата фаза, во тој случај останува само на желбите на пациентот за тоа како тој замислува да изгледаат неговите заби, неговите барања за естетика. Докторке, доколку долната вилица е премногу истурена нанапред, што може да се направи? Исто така зависи од возраста и од изразеноста на истуреноста, односно на неправилноста. Според анализа на таа снимка, која што ја спомнав на почетокот, така наречената телерентгенска снимка, и според возраста на детето, може да се делува на горната вилица со извлекување на горната вилица, затоа што не можеме ние да го сопреме растот на долната вилица, кој што е сепак првенствено генетски предодреден, или пак ако е пациентот веќе во завршен раст, а има многу изразена дискрепанца во големината на вилицата, не само во положбата, него кога долната вилица е преразвиена во сите правци и тоа забите не може да го компензираат, тогаш крајната фаза е со ортогнатска хирургија, во која што се скратува долната вилица и се враќа кон назад. А доколку горната вилица е видлива, значи непцето од горната вилица е видливо, спуштане надолу, кое е решението? Дали со ортодонтска терапија тоа може да се реши? Да, многу успешно. Дали ќе биде во комбинација со алајнери, дали ќе биде во комбинација со класични фиксни протези, но со употреба на така наречените мини импланти. Тоа се елементи кои што служат за упориште, кои што се носат привремено, се поставуваат според индикацијата и кои што овозможуваат тој дел од непцето, најчесто е во предниот дел, иако може да биде премногу видлив и бочниот дел, се втиснуваат забите нагоре и на тој начин се намалува видливоста на гингивата при насмевка. Дали ова се решава само кај деца или кај возрастни лица? Кај возрастни. Кај деца никогаш доаѓаат и до спонтани корекции. Да, но секако додека се во раст не препорачуваме
ни препорачуваме корекција на таа неправилност, на гингивалната насмивка. Не мора да е на крајот на растот, значи после 18-та година, може после 14-та, 15-та година, но за да имаме постабилен резултат, тогаш е подобро кога ќе бидат некаде при крај на растот за третирање конкретно на таа неправилност. Значи која што е пред се естетска. Естетска, така. Значи ортодонцијата нуди многу решенија. Да. Дури и кај децата, дури и кога не се избиени трајните заби, односно тие имаат млечни запчиња. Значи треба навремено да се појде кај ортодонт, за да се направат потребните корекции. Точно. Каков апарат ќе се носи и планот на лекување го одредува ортодонтот и обично колку време е потребно за да се постигнат посакуваните резултати. Има ли некоја граница од до? Зависи што третираме, кога почнуваме да го третираме, доколку третираме неправилност која што само што се појавила, значи интерцептивната ортодонција, тоа е најдоброто време за третирање во раните фази. Не би требало да трае повеќе од година до година и пол. Со тоа што потоа се даваат ретенциони елементи и понатака се обсервира пациентот како ќе се развиваат, дали ќе се влошуваат или остануваат во правилниот правец. Доколку се третираат со фиксни протези, исто така зависи од тежината на неправилноста, се движат во рамки од година до година и пол, кај поизразените неправилности или пак кај пациентите кај кои што имаме помала соработка, исто така може и тој период да биде пролонгиран. Со алајнерите можеме да знаеме точно колку би траел третманот, затоа што ние забите практично прво ги исправуваме софтверски. Така. Потоа колку тоа што сме го испланирале клинички ќе се оствари, исто така зависи од типот на неправилноста, од соработката на пациентот и најчесто се довршува терапијата со изработка на повеќе алајнери. Откако ќе се постигне посакуваниот резултат, дали понатаму ќе треба да се носат протези или проблемот е решен за секогаш? Само не се викаат протези, а се викаат ретейнери. Секако ретенцијата е многу битен момент во третирањето на ортодонските неправилности, без разлика во која возраст. Значи, дури и да сме третирале интерцептивно некое дете кое што имало обратен преклоп или имал некој скелетен проблем, тогаш се даваат во таа возраст, додека детето се уште расте, се даваат тогаш мобилни ретейнери, може да бидат мобилни протези и се обсервира. Кога сме третирале пациент со фиксни протези или со алајнери, секогаш се даваат ретейнери, кои што исто така во зависност од положбата на забите, даваме фиксни ретейнери во двете вилици, доколку нема услови за постава во горната вилица, не поставуваме и фиксните ретейнери одат секогаш во комбинација со мобилни ретейнери, нешто слично на алајнерите, се транспарентни, кои што се носат одредено време за да ја задржат положбата на забите која што сме ја постигнале. Кај пациентите кои што имале изразена скелетна неправилност, која што успешно сме ја коригирале, без разлика на кој начин, и во тој случај може да дојдат како ретенција мобилни протези, но тоа се повеќе така наречени функционални апарати, кои треба да го одржуваат односот на вилиците. Така, значи доколку сте успеале да ја проширите вилицата кај дете до 12-тата година, повторно ќе треба да се носат или се става некакви апаратчиња за да се одржи. Значи не е тоа трајно всушност проширување?
тоа е повторно доаѓаме на почетокот. Доколку не сме ги отстраниле етиолошките фактори, доколку ретенцијата која што сме ја дале не е соодветно користена, не е носена доволно, ако пациентот продолжи да диши низ уста, шансите за рецидив се големи. Затоа и после завршена терапија, пациентите доаѓаат на контрола, но поретко. Но треба да доаѓаат на контрола за да интервенираме, доколку забележиме некоја промена, да интервенираме порано. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта и за сите појаснувања поврзани со оваа тема. Ви благодарам и на вас за поканата. Почитувани, ова беше уште една емисија која што ја реализиравме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и ви посакувам пријатен ден.